Една од главните понуди на Штипскиот пазар во зимската сезона се и сувите везени пиперки кои красат многу од тезгите и оваа година. Овој специјалитет во народната кулинарска традиција е присутен стотици години и сѐ уште е незаменлив. Зошто? Незаменлив, има многу убав вкус, особено и блакиот, да, и старо. Вкусо, мирис нема, пипер си е пипер. Вкус. Мирисот ми се свиѓа и пинџуро кога се прае, укусен се, и у манџа кога се ставе цела пиперка сува, и тога е убаво. Иако примената на овој производ е повеќенаменска, клучната улога на везените пиперки ја имаат на следните места. За пинџур. И у грашчи ги ставеш, убави се така и у грашчито. Посебно и за пинџур да се прае. Некои ги горат, да речеме ги печат, па печени ги јадат, некои ги пржат, па со доматис ги прават. И манџа се става. И тоа. Па највеќе со грашче. Но за да се стигне до здрава и убава пиперка, потребни се искуство, добро производство и соодветни услови за чување. Пипер на конец се ниже, значи, есента, кој ќе биде зрел. И се става, имаме посебни гаражи што се покриени и ги закачуваме, значи, не со суви пиперки, него со сурови. Тоа трае негде, тај процес трае, може да трае од 20 до 30 дена, али тука околу 30 дена, али да не ги фаќа дожд. Да има промаа, да биде температурата голема. Е, сега, и сонце да не ги фаќа. Ако и фане сонце, сонце ако и фане, нормално дека ќе побелеат. Оние што во летниот период специјалитетот сува пиперка не го подготвиле дома се многу, па оттука и големиот интерес за купување сега. Просечно нашиот соговорник секоја сезона суши по 200 низи, што во производ значи илјади килограми кои сега се продаваат по 200 денари за низа. Во однос на цените на останатите сезонски и вонсезонски производи во споредба со пазарните денови пред Нова година, посебни промени нема, што значи цените денес беа следните. Прас 300 денари за сноп од 30 денари парче, јаболка 35 денари за килограм, граф 130 денари за килограм, марула 25 денари за парче, зелка 25 денари за килограм, доматот 100 денари за килограм, банана 65 денари за килограм, кромит 30 денари, компир 35 и костени 200 денари за килограм.